Колку национализмот му штети на нашето општество и како да се бориме против него? Национализмот го има сегде и ние сме сведоци на тоа. Го има, еве, земете го последното случување во Битола. Почнувајќи од самиот полицаец, завршувајќи до говорот на омраза кој што имавме прилика да го читаме и да се згрозиме, без разлика дали припаѓам во заедницата на Роми или припаѓам во заедницата на некоја друга етничка заедница. Неважно е, воопшто е неважно. Меѓутоа, она што ние во Македонија милуваме, се што е врзано со негативно, да го врземе со етничка припадност. Не го гледаме делото што е направено, туку го гледаме кој го направил. И не е единствен случај, не го зборувам само Битола, туку го зборувам, вчера имав прилика во социјалните мрежи да видам за некоја кражба во Штип. Колку новинарите некогаш, дел новинарите во наводници, милуваат да спомнуваат етничка припадност на овој или на оној, независно дали е тоа Ром. Мислам дека омразата, самиот збор на омраза не внесува да добиеш нешто, да имаш некој бенефит. Омразата е одбивање, оддалечување без разлика кој и да е. Така да омразата не носи добро на никого. Нема да ни донесе ни нам.